почитуван министр за транспорт и врски господин Благој Бочварски, почитувани директори, градоначалници на општините Битола, Новаци, почитувани колеги од МЕПСО, драги пријатели од медиумите и покрај големите потешкоти и предизвици со како последица од коронавирусот, МЕПСО не застанува во реализација на проектите и инвестициите. Денеска пуштаме во потреба еден голем, нов, модерен трансформатор, 400 киловолтен трансформатор со моќност од 300 мегаволт ампери од фирмата, словенецката фирма Колектор Етра. Ова е инвестиција е голема, значи скоро 2,5 милиони евра, а многу е битна, пошто се наоѓа во еден битен јазол, каш што се спојуваат производството, најголемиот производен капацитет во Македонија, рек Битола. Исто така се спојуваат и битните далеководи, што водат кон Грција, значи Македонија, Грција, Лерин, и преку Дуброво, далеководот, исто така према Грција. Ова поле го спојува и трафостаницата 400 киловолтната Скопје 4. А во скоро време очекуваме дека ќе почнеме од полето тука што уште не е кремнато со последниот далековод што ќе не поврзува со сите соседни земји, тоа е далеководот Битола Елбасан. Во ова прилика сакам да им се заблагодарувам на сите учесници во проектот, поддршката од владата, Министерството за транспорт и врски, колегите од МЕПСО, експертите што работеле на овој проект. И сакам на граѓаните, што е најбито, да им предочам дека овој мал дел на МЕПСО, околу 3,5 до 4%, што го платят во фактурите за пренос, се вложува во нови инвестиции, одржување, за се со цел да имаме сигурно и безбедно снабдување со електрична енергија. Благодарам уште еднаш на сите, нека ни е со среќа. Благодарам.